досега е завршено 96% од реконструкцијата на објектот. Точно, да. 96% до крајот на месецот очекуваме дека се ќе завршат и доколку има неки други завршни елементи да ги доработат во период, има неки прозор, скашни и така натака, се до тоа да го заменат и да се дореди партерот доле. Тоа е финалниот дел, уклучување на стројот, уклучување на водовод и така натака. Значи 96% од работите се заврши. Точно. И очекуваме уште 4% до кога тоа ќе биде. До крајот на јуни треба комплетно да заврши и да се сера. Да, и да почне постапка за селење, да. Да. Вот. Сегашното министерство кај што сме да дадеме сите тука. Од оно што се сеќавам, освен реконструкција на зградата, имаше и сериозно засилување на темелите. Точно, на статиката. На статиката, бидејќи откако се почна, прво беше идејата да се среди фасадата, но кога се почна се работи, се свати дека многу стари темели. Објектот има стари темели и дека неопходно е да се зајакнат. И се преправи планот. Се преправи планот. Практично исклучи зајакнување, средување на фасадата, два нови ката. Два нови ката беше преходно планирано. И сега кој кафка сух имате? Сега сме 5 спрата целосно опремени. Сите службеници ќе бидат сместени токму тука, зашто сега имаме и дел дисперзирани како одели, бидејќи патниот сообраќај се уште се наоѓа од другата страна на министерство, во ова министерство, така да сите ќе се сконцентрираме тука и дел од другите управи ќе може да се додојат тука. Многу е важно што направивме дополнителен проект за статика, како што спомнавте, и посебно тестирање со се направивме за столбовите заради земјотреси и така натака. И едно од ретките згради што има сите тестови направени за статика. Ние паралелно започнеме со проекти за соседниот објект, да им помогнеме на сите станари што се тука целосна обнова и таму на статиката, и потоа да го реконструираме, и тоа е сега во втора фаза, така да ќе се продолжи и за тој дел што е веднаш до зградата. Така да очекувам до јуни ова све да заврши, потоа да се започне постапка и за вториот дел.